Секој ден е среќен ден е насловот на песната направена специјално за Ламбе Алабаковски и Битолските ѕвончиња, за која денеска започна да се снима спот. Со ова Центарот за развој на Пелагонискиот плански регион сака да ја подигне свеста кај јавноста за да се помогне во реконструкцијата на зоолошката градина во Битола, од што во иднина ќе имаат корист не само децата, туку и возрасните, а најмногу жителите во градината. Нашата кампања има за цел да ја сензитира јавноста, да секој во рамките на своите можности и надлежности помогне во изградбата и во реконструкцијата на зоолошката, со цел да сите ние, но најмногу децата, не само од Битола, туку и од цел регион, имаме можност да уживаме и да се едуцираме во годините кои што доаѓаат. Текстот за песната го напиша Здравка Мирчевска и е снимена во студиото на Миодраг Нечак. Ламбе Алабаковски, кој е изведувач на песната, не го крие своето задоволство што е дел од овој проект и може да помогне во него. Секогаш да се помогне е добро, да се снима со дечиња уште подобро. Песната е убава, весела, детска и буди некои емоции на радост. Мислам дека со оваа кампања ќе им направиме убав дом на животните, каде што еден ден заедно ќе ги посетуваме. Спотот својата промоција ќе ја доживее на 22 април, кога ќе биде промовиран и новиот дизајн на зоолошката.